Кој меѓународен ден би си го избрал за твоја лична слава? Не мора. Цела година. Е, ова е добар одговор. Секој да може да си прави тоа што сака. Свети Никола. Свети Никола, многу нормално. Никола. Многу нормално. Нормално. Искрено би го избрала на мојот роден ден. Добро. Која слава да има, тоа би било би ја избрала. Паметно, најпаметно, ја би играл така. Ја, Архангел Михаел, што ми е. Би го избрала Спасов ден. Петок. Петок? Значи секој петок да биде ваша слава? Може. Одлично. Би рекол петок, дефинитивно. Многу луѓе го бираат петок. Почнува викенд, може да си се опуштиш навечер, така, да, најубаво. Со оглед на тоа што живееме во Македонија, 8 септември би бил 8 септември. Ден што најмногу важи за секој, пошто Зошто баш тој датум? Прв пат Македонија има територијално подрачје свое, кое што се нарекува Македонија и си постои како така. Тоа јас сум голем космополит, така. Значи живеам и во Америка, живеам и тука. Па јас би го избрал 9 мај, денот на победата. 9 мај. Зошто баш тој ден? Па затоа што на светот му е потребен мир. Така е. Му е потребен позитивни работи што треба да го движат овој свет. Така е. Внимание, зборуваат граѓаните!